гостуваме идната седмица на самитот во Вашингтон и да придонесеме заедно со другите сојузници кон носењето важни одлуки за иднината на нашата алијанс. Со некој од вас веќе се сретнав и имав можност да разменам идеи, а со сите вас очекувам плодна соработка како билатерално, така и како сојузници. Во текот на дводневните сесии, Алијансата кој усвои значајни одлуки за својата иднина, со кои ќе се способи да одговори на новите променливи безбедностни околности. Ова е важно за да се обезбеди нашата колективна одбрана и подготвеност за предизвиците кои доаѓаат од сите правци, а кои ќе се засноваат врз примена на пристапот на покриеност 360 степени. Сојузниците ќе го прикажат своето најголемо зајакнување на колективната одбрана со поколенија, постапувајќи по одлуките од Мадрид и Вилнус, кои беа насочени кон модернизација на НАТО во целите на негово оспособување да започне нова ера во својата колективна одбрана. Во таа насока ми представува задоволство што можам да истакнам дека мојата земја е подготвена да продолжи да ги исполнува своите обврски, насочени кон зајакнување на НАТО алијансата, и тука би сакал да истакнам дека ние сме дел од групата сојузници кои веќе достигнаа 2% од националниот БДП за трошоци за одбраната. Притоа речиси 30% од овие средства се наменети за модернизација и опрема. На самитот, нашата делегација, предводена од председателот на владата Мицкоски, ќе има можност да се сретне со партнерите од Индопацификот и да разговараме и со нив како понатаму да ја продлабочиме нашата соработка, вклучувајќи ги заедничките напори за одржување на мирот и стабилноста во двата далечни, но поврзани региони, преку зачувување на меѓународниот поредок, заснован на правила и заштитување на нашите споделени вредности. Во новата безбедносна реалност со која се соочуваме, сите потребно ни е да ја продлабочиме нашата соработка уште повеќе и да ја надоградиме нашата заедничка агенда за справување со заедничките глобални предизвици. Присуството на високите представници на Европската Унија на самитот на НАТО е уште една можност за натамошно зајакнување на стратешкото партнерство и комплементарноста помеѓу НАТО и Европската Унија. Европската Унија останува уникатен и суштински партнер за НАТО, бидејќи двете организации споделуваат исти вредности. Руската агресија против Украина драматично го измени безбедносното обкружување на Европа, кој исто така има и пошироки импликации на глобален план. Цврсто веруваме дека секоја држава има право да одлучува за својот надворешно-политички правец, одбранбен аранжман и да биде слободна од надворешно влијание. Со донесување вистински одлуки на самитот, се надеваме дека ќе обезбедиме Украина да обстои како суверена држава, да ја зачува својата слобода, независност, територијален интегритет и суверенитет во рамките на своите меѓународно признати граници. Сојузниците вложуваат неуморни напори да подготват сеопфатен пакет за Украина, кој треба да биде еден од најзначајните исходи од престојниот самит. Како еден од сојузниците од нашата страна, остануваме посветени на натамошно зајакнување на водечката улога на НАТО во координација на безбедносната помош и обук за Украина, вклучувајќи преку обезбедување одржлива финансиска поддршка, која е навистина необходна за да се подкрепи соодветната трансформација на одбраната и безбедноста на Украина. Исто така остануваме на нашата заложба за поддршка на Украина во целите на остварување на нејзината целосна интеграција во Алијансата. Мојата земја ќе продолжи понатаму да обезбедува поддршка за Украина, исто како што правеше од самиот почеток на војната агресија во февруари 2022 година. Почитувани колеги, дозволете ми накратко да се осврнам на развојот на настаните во нашиот регион и предизвиците со кои истиот се соочува. Благодарни сме што НАТО го препознава Западниот Балкан како регион од стратешка важност за Алијансата. Го поздравуваме с големениот политички ангажман на Алијансата во нашиот регион и особено го цениме силното воено присуство на НАТО со мисијата KFOR на Косово. Нашето учество со силите на нашата армија во мисијата во Косово заедно со останатите сојузници и е непоколебливо и е одраз на нашата силна посветеност да придонесеме кон одржувањето на мирот и стабилноста во нашиот регион. Го поддржуваме напорите на меѓународната заедница, особено улогата на Европската Унија и Соединетите Американски држави, насочено кон нормализација на односите помеѓу Белград и Приштина. Како НАТО и
идни членки неју и ние сме особено загрижени заради последните случувања во Босна и Херцеговина. Меѓуетничката недоверба, зголемените сепаратистички закани, етнонационалистичкото агитирање и натаму поттикнуваат нестабилност. Мораме да вложиме сите наши напори во одржување на мирот и стабилност во оваа земја, што секако е важна за стабилноста на целиот регион. Зголемените хибридни закани, дезинформации, сајбер напади, зголемените влијанија од трети страни и присилувања претставуваат предизвици кои треба да бидат во центарот на нашето внимание. Потребно е да ги зајакнеме сите наши сили и наши капацитети за справување со овие закани и предизвици со кои денес се соочуваат сите земји во регионот подеднакво. Исто така, цврсто веруваме дека продолжувањето на блиската координација и заедничките активности на НАТО и Европската унија во регионот е од суштинско значење. Првенствено преку забрзување на процесите на европската и евроатланската интеграција. Ова е од суштинско значење за зацврстување на стабилноста и затворање на вакуумот кој е подобен за дестабилизирачки влијанија од трети страни. Би сакал да искористам оваа прилика да ве уверам дека од наша страна ќе дадеме се од себе во натамошното промовирање на соработката, мирот и стабилноста. Сосема на крајот, дозволете ми уште еднаш да истакнам мојата подготвеност за тесна соработка со сите вас во целите на натамошното зајакнување на нашите меѓусебни блиски односи, вклучително и во справувањето со сите наши заеднички предизвици. Ви благодарам.